Значи, откако влезе Христијан Мицкоски во периметарот на Доналд Трамп, во оптиката, ни воведоа царини, ни ги укинаа емигрантските визи. Сега, следно што се случува е, Христијан Мицкоски сѐ уште не е поканет да биде дел од одборот за мир на Доналд Трамп. Ниту Христијан Мицкоски, Абе, ниту боле да не го поканат, што збориш. Значи, од Балканот Еди Рама е само поканетиот. И сега и Виоса Османи, меѓутоа Еди Рама ќе биде координаторот, Така е. координаторот за Балкан на Трамп. Така е. А, класен ќе биде он тука. Класен ќе биде Еди Рама. Виоса Османи ја поканија пред Мицкоски го покана. Вели, од владата за слободен печат изјавија дека до овој момент до премиерот не е стигната таква покана, а досега не се огласи ниту кабинетот на претседателката Гордана Силјановска Давкова. Каков пораз е ова? Одма се излобирале луѓето, бе? Знаете што збореа? Знаете што тврдеа? Го гледавте и Богдан Илиевски, веројатно тука кај нас кога беше во ова студио. Знаете дека само пред некој ден Христијан Мицкоски кажа: „Чекајте, ќе видите, ќе имаме добри вести поврзани со Америка.“ Да, рече, рече. Па добро. Истото го рече и Тимчо Муцунски. Абе, да го почекаме. Сѐ што ќе биде понатака ќе биде изнасилено. Понатака нема да има ништо. Не само изнасилено. Ајде почекаме. Ајде. Градоначалникот е оптимист. Бугарски дипломат Николај Младенов е висок претставник за Газа на Доналд Трамп, лично назначен од него. Чекај бе, абе, нели Мицика му е другар на Трамп, а овој изгледа го допи. Мицко, не ти е Трамп другар, да знаеш, поза грб ти прави работи. Блиски односи со него бил, со него, со администрацијата на Трамп биле многу блиски, имале заеднички средби, се гледале, доаѓале, иделе, инвестиции ќе носеле. Трамп сега Бугарите ќе ги стиснел за да се откажат од францускиот предлог и така натака. Катастрофа сме. Со сите карти отидовме да се доближиме до американската администрација. Не не запишаа. Европската унија очигледно не отпиша и ние сме оставени сами на себе. Рефлекторот над Македонија е изгасен. Трак, не трошат струја за нас во моментов, сфаќате? Па тоа кога се случува, најмногу се краде, у темница најмногу се краде. Па не знам што се прави, ама рефлекторот е исклучен.